Здраво Македонија и добре дојдовте во уште едно интересно издание на квизот Листа за 300, кој што може да го гледате само на Сител телевизија. Надпреварувачите како и секогаш, така и денеска си се подготвени, чекаат да бидат повикани за да седнат во нивните надпреварувачки кабини и да го покажат своето знаење, но и својата умешност да ги навлечат, односно прелажат своите противници. Па да не должам повеќе, прво ќе ги повикам домакините, односно победниците од минатото издание на нашиот квиз, а тоа се Денис и Ајше. Повелете. Денис, здраво. Здраво. Ајше, здраво. Здраво. Како сте, може малце понапред? Така. Добро, фала. Расположени? Секако. Одлично. Минатиот пат имавме супер партија. Ако се земе во предвид дека и прво воопшто телевизиско искуство и на двајцата учество во квиз, супер се покажавте, имавме една лицитација, ја добивме, ги наместивме противниците, после тоа еден мал кикс да соопштините, но се вративме на пенали за на крај да успееме да освоиме 150 евра преку грчката азбука. Така е. За денеска подготвени сме за игра? Да. Расположени ве гледам. Супер. За жал денеска ќе морате повторно да ги елиминирате вашите противници, доколку сакате нели да се надпреварувате за парична награда, што значи две лицитации најмалце нели бегаат. Така е, ако. Да не сакате да додадете нешто, да поздравите некого? Ништо, само да ги поздравим сите што не гледаат, сите што не познаваат и тоа е. Голем поздрав и од мене до истите, до сите кои што ги познавате и ги гледате и навивате за нив. А сега, домаќини, повелете во домаќинската кабина. А тука во нашето студио се и нивните противници. Денеска улогата на предизвикувачи и припадна на Тони и Борис. Повелете. Борис, здраво. Како си? Тони, здраво. Како сте расположени? Добро, одлично. Какво ни е искуството со квизови? Па, на времето. На времето, а во Листа за 300? Не, Јас не сум бил, вече братучек ми дал. На еден-два пати на времето. Уште тога кажи, супер, одлично. Но ово е прв пат во Листа за 300, ако не се лажам. Супер, одлично, и баш ми е мило. Ај Борис, од тебе накратко да те запознаеме. Па, Борис Јовановски од Скопје, подочно од нас Обаченто. Накратко тоа. Нешто женет? Не. Дечиња, не. Среќен Прилика сега. Среќен човек, сега да ќе ти да не слушнеш жена, ме сега молим те, тука ще пазите што снимаш. Тони? Јас сум женет, за среќа. Зошто бе, брат? Добра. Две ќерки. Супер, живи, здрави. Големи, фала Богу. Добро, се е тоа, окей. Вработен. Чива беше идејата да дојдете во Листа за 300? Па моја, ма. Тоа бе, одборис. Не можеше да ме договори да се видиме И на и крај? можеше да ме пријави на квиз. Поботи напред, да ти кажа браво, ти во иднина така да му правиш. Супер, за денеска подготвени? Да. Па да, мора да сме подготвени. Почувате како предизвикувачи, нели со цел да станеме после домаќини и да се преселиме во другата кабина. Дали ќе успееме? Да. Со среќа во продолжение, ваша е предизвикувачката кабина, но пред да ве пратам чек, извини, да не сакате да поздравите некого. Пазите, две ќерки жени имаш дома. Сите блиски ги поздравувам јас и тие што ме познаваат и што не ме познаваат. Така. Поздрав до сите. Голем поздрав и од мене. Сите роднини, пријатели, комши, тоа. Супер. Голем поздрав и од мене до сите кои што ги познавате Борис и Тони, навивајте за нив, пуштајте вода се нели за да тргне работата. А сега време е да влеземе во кабината. Повелете во предизвикувачката кабина. Благодарим. Ајше и Денис, односно Борис и Тони седнаа во нивните надпреварувачки кабини. Сега, драги гледачи, треба сите заедно ние да провериме дали функционираат онака како што треба, за да немаме никакви проблеми во продолжение со денешното издание на квизот Листа за 300. За таа цел ќе ве замолам прво да исклучиме кабината на Денис и на Ајше. Тони и Борис, дали се слушаме? Одлично. Се слушаме. Супер, ако имате некаков технички проблем, не знам, шушти, грчи, што и да е, веднаш да ми сугерирате за да го отстраним истиот. И тоа што ме е многу важно е доколку нешто не ви е јасно. Макар и мислите дали се бара буквата да е напред, на средина, позади, прашајте за да ги расчистиме тие работи, да не направиме непотребен кикс. Договорено? Договорено. Со среќа во продолжение, сега ќе исклучиме и вашата кабина, да провериме кабината на Денис и Најше, дали се слушаме домаќине. Да. Да, одлично.
Ако е се во ред, дали може да започнеме? Може слободно. Морам да ве прашам како домаќини. Ако вие кажете може, може, ако не, тоа е тоа. Така е. Со среќа во продолжение, започнуваме со денешното издание на квизот Листа за 300, односно со оној официјален дел каде што почнуваме да го тестираме нашето знаење и пробуваме да ги надмудриме нашите противници. А како и секогаш така и денеска започнуваме со првото надавање, односно првата лицитација. Темата се истата гласи. Зборови на 5 букви што почнуваат со буквата К како кратово. Бараме зборови од точно 5 букви што се содржат во македонскиот дигитален речник и кои почнуваат со буквата К како кратово, без оглед дали се именки, глаголи, придавки, прилози и слично. Секој збор може да го кажете само во еднина, во еден род и без членување, а истото важи и за глаголите. Не се признаваат лични и географски имиња, имиња на компании, народи и слично. Ке повторам уште една, значи бараме зборови на 5 букви што почнуваат со буквата К, како што рековме, мора да се кажани во еднина, во еден род и без членување. Истото тоа важи и за глаголите кои што нели ќе ги кажете. Денис, јајше, дали не е јасна темата? Да. Супер, ве почнате веќе да работите, не ви се мешам. Тони Борис, дали не е јасна темата? Да. Одлично. Знаете, драги гледачи, дека со надавање први започнуваат тековните предизвикувачи во таа улога. Денеска се Тони и Борис. Ке ве замолам да исклучиме кабината на домакините, а Тони и Борис, кога ќе имате понуда, кажете ни. Може 10. Започнуваме со 10. 11. 11. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 22. 22. 23. 23. 24. 24. 25. 25. 30. Повеќе. 30. 30. Немате текст, блокираат. Како? 31. 31. 32. Едно повеќе 32. Немате ли текст? Ова важи и за едните и за другите, уште еднаш ќе прочитам. Бараме зборови на 5 букви, на точно 5 букви кои што почнуваат со буквата К. Да не направите некоја грешка. Нека одговарат. Да одговарат? Да. Тони и Борис. Имаме 32 празни полиња, ништо не годо, пополека. Времето е на ваша страна, ваш сојузник. Тоа е доброто кога се одговара нели вака во првата лицитација, имаме повеќе време на располагање, дека отсицаме на втората па после. 32 празни полиња кои што треба да ги испишеме со точни зборови на 5 букви кои што почнуваат на буквата К за да го освоиме овој поен. Без брзање, кога ќе сагате и можете, слободно започнете. Повели. Камен. Камен. Сика сега Марче, тебе ако те текна тема со камен поглоби туди. Копир. Карпа. Извини? Карпа. Карпа. Копир. Така е. Кулен. Кулен. Каснал сега едно куленче. Така е. Куќен. Кукен. Така е. Козар. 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 Така е. Казма, македонски збор. Казма. Копир. Копир. Копија. Не може. Така. Тоа е сушен.
Со шесто. Копија, со Ј. Копија. Со Ј. Копија. Така е, Копир точен одговор. Крлеш. Крлеш. Морин лежи да дојде затопли кучињана. Не можам да ги истребам од крлежи. Крлеш точен одговор. Кифла. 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 Така е? Калеш. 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 Така е? Казма. Казна. Казма. Казма. Може и казна. Тоа ми е вака. Се извинувам и на едните и на другите, ама што да правам, понекогаш е вака која... Казма? Копач, казма. Да, полит, ама ја... И казна. И казна. Така е? Килим. Килим. Кебаб. Така е? Кебаб. Кебаб. Но не, кеда не. Со кедане. Кебаб, кебаб. А не е со Қ, не е со Не, Қ. не, со ке. Не е со ке. Кебаб е правилно со Қ. Кебаб. Кебаб. Ке видиме. Што ќе каже дигиталниот речник? Чебаб, ако е Қ на српски, тоа не. Не, он има чевап со меко Ч. Он не би Чевапчич. Оригинал е кебаб. Одме Марче проверува сега тука. Значи вака, Тони Борис. На турски оригинално е кебаб со К, а кај нас не во наша транскрипција кебаб по двата речника со Қ се води. Да, и за жал не може да го признаат во режија, затоа што нели ги вадиме информациите и одговорите од македонскиот дигитален речник. Ништо не е готово, супер почна работата, не заборавајте дека прв се во листа за 300, го опипуваме и теренот, уште ги учиме работите. Ништо страшно, имам уште една лицитација, само без брзање. Убаво би било да се, како да кажам, консултирате, да си разговарате еден со друг, чисто... Без паника. Да, без паника, така. Имаше квиз, така. Имаше на времето, И таму да. бев. И таму беше супер, одлично. Едно време имаше многу повеќе квизови, за жал сега останавме само ние со листа за 300 носител и искрено и оваа прилика ќе искористам дупатам еден апел до сите надлежни, сите останати или да се пријавите во листа за 300 или да смислите некој нов квиз и секако истиот да почнете да го реализирате за да имаме некаква било каква конкуренција. Затоа што со конкуренција се е подобро. Денис Јајше, честитки за првиот освоен поен. Се извадив. Се извадите, да. Добро беше. Нема везе, дел ја како што кажав, ова е квиз на знаење и надмудрување. И тактика, така. Тоа е тоа. Но, по друга страна, сега не можете многу да се опуштате. Треба да го чувате овој резултат, а имаме уште една лицитација, затоа внимателно во продолжение, но исто така и славете. Пред да продолжиме понатаму, ја ќе прочитаме уште неколку од оние зборови кои што почуваат на буквата К и се составени од точно 5 букви. Тука имаме кабел, кавал, кадар, пота казан, кајак, кајче, какао, калап, калфа, камин, камче, канал, канта, канџа, канјон, пота кегла, кекси, кепец, кефир, кетчап, килав, коноп, корал, кокоси и така натаму, има доста зборови. Како што реков, ништо не е готово, ниту за едните, ниту за другите. Втората лицитација е она лицитација која што ќе одлучи дали Денис Јајше ќе се најдат повторно тука со мене на главната сцена или пак Тони Борис ќе им ги замрса сметките и на пенали ќе си ја бараат среќата понатаму. Затоа да не должам повеќе, темата за втората лицитација гласи.
држави кои освоиле златен медал на било кои олимписки игри. Бараме имиња на држави кои освоиле најмалку еден златен медал на било која олимпијада, од првата до последната, без обзир дали се работи за летни или зимски олимписки игри. Но не се признаваат држави, односно олимписки комитети кои веќе не постојат, како да речеме СССР, Југославија и други. Активни учесници на олимписките комитети на непризнати држави, како например Палестина или Хонг-Конг, можете да ги кажувате, но се разбира ако имаат освоено златен медал. Знаете дека не сите држави, сите држави и оние кои што не се признаени учествуваат на зимските и летните олимписки игри, но дали како олимписки комитети или пак други ограноци. Затоа, можете да ги кажувате и тие, но ако се активни се уште постојат. Оние кои што не постојат, кои што, како што рековме, како СССР, Југославија и ред други држави, тие не смееме да ги кажуваме. Денис Јајше, дали ни е јасна темата? Супер. Тони Борис, дали ни е јасна темата? Јасно. Одлично. При второто надавање први започнуваат тековните, односно оние кои што имаат резултатска негатива по првата одиграна игра. Во таква ситуација моментално се наоѓаат Тони и Борис. Затоа ќе ве замолам повторно да исклучиме кабината на домакините. А Тони и Борис, кога ќе имате понуда, споделете со нас. Ајде, 10 со кромит. 10 со кромит. Како убаво би ми дошла сега. 10. 12. 12. 15. 15. 17. 17. Ајде, округло 20. 20. 21. 21. 25. 25. 26. 26. 30. 30. 31. 31. 32. 32. 33. 33. 35. 35. 36. 36. 37. 37. 38. 38. 39. Едно повеќе 39. 40. 40. 41. 41. 42. 42. 43. 43. 44. 44. И 5. Стигнавме до 45. 46. 46. Нека одговарат. Да одговараат. Денис Јајше. Бараме држави кои освоиле златен медал на било кои олимписки игри. Како што рековме, во игра влегуваат и оние олимписки комитети на оние непризнати држави, но пак не смееме да ги играме оние непостоечки бивши, како да кажам, како СССР, Југославија и така натаму. Кога ќе бидете подготвени, може да започнеме, уште еднаш ќе повторам, бараме држави кои освоиле барем еден златен медал, дали на летни или пак на зимски олимписки игри. Ги има доста. Кога ќе бидете подготвени, слободно започнете. Америка, САД. САД, Соединетите американски држави. Не се сеќавам оние дека имаат некој златен. Така е. Обединето кралство. Обединето кралство. Само момент. Да, добро, ги водат као Велика Британија, ама не го зимаме за зло, никогаш до сега барем. Така е, точен одговор. Велика Британија. Хрватска. Хрватска. Така е, точен одговор. Словенија. Словенија. Така е. Не брзај. Убаво ти ви кажа, не брзете, пополека консултирајте се дека и на вас времето ви е сојузник сега. Кина. Кина. Така е. Индија. Индија. Така е. Пакистан. Пакистан.
Знаеш во што имаат Пакистан освоено златен медал? Да, фрлање, светски рекорд имаат во фрлање на... Сериозно, браво за денес. Појма не, вега му, кај му текна Пакистан сега од сите земји. Продолжи, слободно. Германия. Германија, Германија. Така е. Франција, Франција. Точен одговор. Шпанија, Шпанија. Така е. Португалија, Португалија. Со Шпанија имаме 10 веќе одговори, на една четвртина малтене од патот го изодевме. Така е. Точен одговор е и Португалија. Канада, Канада. Така е. Јапонија, Јапонија. Така е. Јужна Кореја, Јужна Кореја. Точно. Турција, Турција. Така е. Не, уште Грција. Колумбија, Колумбија. Така е. Олимписки, Не, Србија. Паѓа, Србија. Беше, извинувам, Србија може? Ако има освоено златен медал, зошто да не? Ама, пошто рековте за Не, Србија си може, мислам сега да, од зборам како таа бивша СФРЈ. а може и у тимски спортови или не? Да, било без разлика. Значи, само битно е на Олимпијада да освоиле медал. Дали тимски спорт, дали... Србија? Србија? Не е тоа воопшто важно. Така е. Црна Гора, Црнагора. ватерпол. Сега ќе провериме. Чекај да видиме. Само по ватерпол да беа шампиони. А знаеме за што спорт? Знаеш за што спорт дали? Да, добро, окей, како и да. Во ватерпол. Денис Јајше вака. За жал нема златен медал, има само еден сребрен на олимписки летни освоен. Еве сега проверувам и најверојатно е во ватерполо, да. За жал немаат злато и они како нас. Паталци се уште се надеваат дека некојаш ќе освои златен медал. Ништо не е готово, само криво ми е што веќе стигнавме на пола што се вика и моравме да застанеме работата. Но па, ајде да биде фер, нели, за вашите противници и они се мача. Пак играме пенали да видиме кој ќе излезе како поуспешен. Во секој случај немаме време за очајување, немаме време да тажиме, да патиме, веднаш се селиме на пенали за да видиме кој ќе ми се придружи тука на главната сцена. Добре ви излезе тактиката. Кој задначивте резултатот, што значи сега почува интересното. Спремете се за пенали. Но пред да одим и ја додека чекам информација, Црнагора во што има освоено сребрен медал на летни олимписки игри, веќе прочитаме дел од оние кои што освоиле златен медал. Тука ги имаме Австралија, Австрија, Азербејџан, Алжир, Аргентина, Бахами, Бахрейн, Белгија, Белорусија, чекај да бараме вака, Бразил, Бугарија, потоа Бурунди, Венецуела, Виетнам, Грузија, Грција, Доминиканска република, Египет, Еквадор, Зимбабве, Израел, Индија, Иран, Италија, Јужноафриканска република, Јамајка, потоа ги имаме Казахстан, Катар, Кенија, Кина. Она што е интересно на ова листа се наоѓа и Косово, потоа Куба, Обединети Арапски Емирати, Санта Луција, Северна Кореја. Северна Кореја најверојатно ги има освоено сите златни медали.
ако ги прашате нивните. Како е да не навлегуваме натаму, сега е време да се преселиме на пенали, а пеналите ќе одлучат кој од овие два надпреварувачки пара ќе застане тука со мене и ќе има шанса да освои парична награда. Да не должам. Темата за денешните пенали гласи: парични единици во Европа, но без еврото. Бараме моментно важечки парични единици, односно валути, во европски држави, но без еврото. Доколку некои држави имаат исто име на валутата, ќе мора да ја кажете и државата. Не знам, ќе дадам пример, еве, сите знаеме, нели, македонскиот денар, сега не знам кој уште во светот. Кувајте. Доколку нели баравме Кувајт беше во Европа и се бараше ќе мораше да напоменеме македонски денар, кувајтски денар и така натаму. Доколку налетате на некоја таква парична единица, ќе мора нели да ми го кажете и името на државата. Денис Јајше, дали не е јасна темата? Да. Одлично, Тони Борис, дали не е јасна темата? Се однесува само за Европска унија? Не, само за европски држави. Европски држави. Да, но во цела Европа, но без еврото. Да, готово. Одлично. Драги гледачи, знаете дека на пенали одговараме на поредно едните па другите, се додека некој не погреши. Кабините се вклучени во текот на целата игра. И тоа е тоа. Први започнуваат со одговарање тековните предизвикувачи, што значи Тони и Борис. Тони и Борис, кога ќе бидете подготвени, споделете го со нас и првиот одговор. Може. Повелете. Форинта. Форинта. Така е, тоа ако не се лажам, Унгарија беше, така? Унгарија. Да, Унгарија, добре, точен одговор. Може денеро да го кажеме македонски? Да, секако. Денар? Оние кои што нели без еврото функционираат во Европа, денар, македонски денар. Да, грешен одговор. Се знам точен одговор. Лек, албански. Лек, така е, паричната единица на Албанија. Точен одговор. Бугарски лев? Бугарски лев. Бугарија уште ова 2025 година ќе го користи левот како платежна единица, од 2026 година преминуваат на евро. Динар српски. Динар. Карактеристична парична единица во Европа за Србија. Само едно прашање, ова се што ги може што ги користили или сега моментално што ги користат? Моментално што ги А користат. може да се укинати веќе, значи. Не се укинати. Овие се уште што се на пазарот во Европа. Значи што се користат пари? Франкот? Швајцарски? Швајцарски франк. Добро. Убаво што ми кажа дека јас ке си стресам глупост, така е, точен одговор. Босна, конвертибилна марка. Така е. Конвертибилна марка или на босански конвертибилних марака. Така е, точен одговор. Го кажа. Го кажа, не, денар го кажа. Не, и динар исто така го кажа и вашите противници, да. Турција ако спаѓа под Европа, дел од турска лира? Да, секако, ако е. Ја колку што знам, во Европа се рачуна по сите нели правила. Значи го играме, така? Да, турска лира. Турска лира. Добро. Ту уште еден точен одговор за Денис Јајше. Круна. Круна е, сега мора да расчистиме каква круна. Дека има доста круни во Европа. Па еве, например, чешка круна. Чешка круна. Не се Чешка круна. Не се во евро, чешка. Словачка е. Уште еден точен одговор за Тони и Борис. Норвешка крона? Норвешка круна. Така и норвешка круна е точен одговор. Рубља, руска. Рубља, платежната единица на Русија. Така е. Не во Европа, да, се води како европска. Долар на Словенија? Не го користат. Не го користат? Словенија долар? Не го користат. Не го користат, не. Не го користат. Има. Ајде, не брзете, размислете.
За мораме да побрзаме уствари кој ќе да. Австрија, Белгија. Ја ќе ви кажам и на сите ова ваши зедните за другите, затоа што многу го занемарува тој дел дека и Израел се води како европска држава. Во Израел. Чисто ова ви го кажам како информации на едните и на другите, сега. Шилин. Морам да бројам Денис Јајше. 10, Шилин. 9, 8, 7, Друга некоја 6, Ово е Шведска. 5. Шведска круна? Шведска круна, така. Точен одговор е и шведска круна, Тони Борис. Британска фунта. Британска фунта. Така е. Италија лира. Италијанска лира. Италијанска лира? Дел од Европска унија. Со евро се плаќа. Еврото е да... Леле, Денис Јајше, супер, то последно се боревте. Многу ми е криво, одамна, не знам од која година, од која влегува нели Италија во Европска унија, после, ајде да речеме од 2000-та, таму од 2000 некоја, ја превземаат и они го превземаат еврото како платежна. А шилингот ке беше точно? Шилинг, не, сега еве ќе ви ги прочитам. Ги имаме вака. Гривна, тоа е на Украина, денар Македонија, динар Србија, драм на Ерменија платежна единица, злота Полска. Пота имаме круни, данска, исландска, норвешка, чешка, шведска круна, па имаме грузиска лари на Грузија, пота леа на Молдавија, Романија, лев Бугарија, лек Албанија, лира Турција, манат Азербејџан, рубља во Белорусија исто така како Русија, форинт Унгарија, франк Швајцарија, фунта Обединето кралство и шекел платежната единица на Израел. Супер бевте, но верам дека веќе нели и исцрпеноста, сепак веќе втор ден сте тука. Малце се изморивме, се истоштивме, но се покажавте и како многу супер надпреварувачи, храбри надпреварувачи кои што не се плашат да ризикуваат и тоа на неколку пати ви се врати многу добро. Се надевам дека денешниот пораз нема да влие на вас така што нема повеќе да ми дојдете во листа за 300. Искрено се надевам дека започнуваме едно искрено и долго пријателство каде што ќе се дружиме и наградуваме уште многу години. Денис Јајше, огромно задоволство што се дружевме и се надпреварувавме и искрено едва чекам со здравје да си ги трошите освоените пари и едва чекам на наредното ваше гостување повторно да се дружиме и да се наградуваме. Но до тога за жал морам да ви кажам чао. Тони Борис, браво, одлично одиграно. Ви се насмевна и среќата, но и сепак си го имавте знаењето на оваа тема, онака каде што се бараше и едните и другите имавте по еден нели, ќе наречам лапсус, чекихше што деконцентрација од замор, да, што ви рефлектираше нели со губење на поен. КИќ. Да, тоа е тоа. Како и да е, излегувате денеска како победници, ќе ми се придружите тука на главната сцена и да видиме колкава парична награда ќе го освоите. А додека Тони Борис доаѓаат, го поминува тој долг пат тука до бината, ние ќе одиме на една пауза и секако се враќаме веднаш по паузата да видиме што ќе направат нашите надпреварувачи. Тони и Борис ми се придружија тука на главната сцена. Не заборавајте дека ова е нивно прво воопшто учество во листа за 300 и ете им се посреќи. Тука се со мене на главната сцена со шанса да освојат и убава парична награда. Темата ми е подготвена, но знаете и самите дека мораме традиционално да речам да протрчаме прво низ нашата листа, да се подсетиме дека таа е составена од 15 празни полиња кои што треба да ги испишеме со точни одговори доколку сакаме да освоиме она максимална парична награда. А во меѓувреме за ваши 3 точни одговори ви следуваат 50 евра, за 6 точни одговори 100 евра, за 9 150, за 12 200 евра и за 15 си заминувате од нашето студио со парична награда од 300 евра. Ајде сакам да кажам дека ние сме тука моментално на сценава ex-Ju момци сите. Сме фатиле дел од таа бивша Југославија, што значи сме имале шанса да одиме нели убаво да летуваме на Јадранското море.
да не речам и во Хрватска. Па темата, колку често сте оделен одмор во Хрватска? Има ли шанса? Да. Војска сум служел во Хрватска. Што збори? Супер, ајде сега да видиме. Јовар. Да, ајде да видиме сега колку ти текни, колку си шетал нели по оние острови во Хрватска. Денешната тема на која што го тестираме нашето знаење е острови во Хрватска. Бараме имиња на острови во Јадранското море кои припаѓаат на Хрватска. Се прифаќаат и оние кои се познати како групи острови или мал архипелаг. Борис, Тони, кога ќе бидете подготвени, слободно започнете. Може. Хвар. Хвар. Така е, прв точен Општо, одговор. значи не туристи, не мора туристички. Не мора, да. Острови, воопшто. Брач. Брач. Брач, исто така точен И одговор. Корчула. Корчула. За 50. За 50 евра. Не ми ја зима работата, бе, че няма да се да. За 50 евра, Корчула, честитки. Првите парични средства освоени во листа за 300. Но внимавајте се, знаете Да, дека не можеме да брзаме, ги да, изгубиме, да. Не брзете, верам дека знаете че мака се залета. Се Борис, залета, го гледам. не дозволуваме сега тука кога нема никој можеме и да средиме работата. Бриони. Бриони. Така е, тоа е група острови. Група За острови. некои Се што не води знаат. како е. Ластово. Така, Ластово. Така е. И ова. Дуги оток. Дуги оток Или или Долго Долго острово, остров. да. Долго остров, така. Па ќе кажам, екски генерација сме тука, може и со Дуги оток. Керовија. Кажеш. Тој е голи, а? Голи оток. Не бе. Голи оток. Така, опа, 100 евра стигнем. Ја... Тој га си преме муаве, ти 100 евра ми ги лапна Борис. Дуги оток. Нема везе, Долго острово, како и да е. Дали он има понатаму? Чекај. Лоши. Лоши. Да, ма добро, лошин, да, знам. Има мали лошини. Да, братучет ми одеше на одмор секоја година по Мали Лошињ. Имаше братучет кој што таму имаше куќа. И мене ми беше криво, зашто не можам да отидам. Се зезам. Не ја сваќав тогаш така Хрватска. Бриони. Може да го играме слободно и оној нели што го рековме островот каде што ги праќале сите политички нестоми. Голи оток. Да. Ама чекайте, дај да размислиме уште неколку, да бидат 3, па да не се... Дали ти текнува на островот на Тито, кој што беше дел од Бриони? Ланицот, како се викаше? Да, така се вика, е дел од Бриони. Добро, ќе стига понатаму. Кај беше Владко на кој остров? Ластово. Не ми текно како се вика тој. Кај Бриони, тој е во Скопје. Кој има мали лошин, треба да има и велики. И мислам дека и... Или само Лошињ да играме најпаметно, па да не... Да не е, Лошин, дуги оток. Ова голи оток. и уште е. И уште еден. Ја ќе кажам за вас уште еден, ајде. Ќе најдеме нека. Може да има. Да. Што е спротивно од рај? Пеко. Така, готово. Ете ги така, има група на острови кои што се наречени пеколни острови. Ајде, пеколни. Ете ги, од мене. Пеко. Пекол, можеш да замислиш како е на островине. Не знам, прв пат слушам. Да. Јас. Ајде сега да ги повториме кои бе. Ајде, готово. Голи оток. Голи оток. Не знам дали има сега некои туристички тури натаму да се оди поема. Не знам ни дали би сакал да отидам искрено на такво место. Така е, точен одговор. Лошин, рековме и пеко. Така, Лошињ. 8 одговор. Така е, и рековме 9 одговор, Пеколни острови, станува збор за група острови во Јадранското море, близу Хрватска, кој што припаѓа на Хрватска. Не се блокира мозок, сите ги. Да си жив и здрав сега. Така е, честитки, 150 евра за Борис и за Тони. Тука е за повлекуваме линија да не биде. Да не ги изгубиме, нема потреба да си отидеме нели со паричка некоја дома и да ни биде првото искуство
Убаво сеќавање. Много е за почиток. Еве, ја ќе ги прочитам, не се многу, тука ги имам вака. Се некој ќе ви тек. Брач, Бишево, Бриони, Вис, Ванга Вис, леле. е островот на Тито. Вис беше островот на Тито. Не, Ванга. Ванга. Потоа ги имаме Голо острово, Долго острово, Елафити, тоа е група острови, Не, тоа не. Иловик, Ист, Крк, Корчула, Крк го Корнати, заборавив. група Крк и острови Вис. иста И така, Корнати. Лошињ, Лопуд, Ластово, Млет, Млет, Муртерс, не се го заборавив. Олип, ја да ти намерно ќе кажа дека. Пак Палагружа, Пашман, Пеколни острови, Раб, Углјан, Хвар, Црес, Чиово, Шолта и има уште многу, знаеме дека Хрватска има повеќе од неколку илјади острови, но овие се оние поважните. Поголемите. Борис и Тони, на моје огромно задоволство, покрај тоа што ми земавте 150 евра, ќе се дружиме во следното издание на нашиот квиз. Затоа не заборавете да дојдете. Сега Задоволство. Со ова, драги гледачи, го завршуваме денешното издание на квизот Листа за 300. Вие во продолжение останете со програмата на Сител, останете ми во добро здравје и никако не заборавајте, ве сака Марко и ве сака телевизија Сител. Чао!